Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Резултатите од економските политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се отсликуваат и во трендот на зголемување на домашните инвестиции. Во изминатите 6 години, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија обезбеди рекордна државна поддршка од 100 милиони евра за домашните компании преку Законот за финансиска поддршка на инвестициите. Досега се поддржани 919 македонски компании. Овие компании веќе имаат реализирано инвестиции од 500 милиони евра, а уште 300 милиони се во фаза на реализација во наредниот период. Тоа се 800 милиони евра инвестиции од страна на македонските компании, што претставува инвестициски бум од домашни компании, каков што досега не е забележан. Она што е особено важно, овие домашни компании обезбедуваат отворање на нови и добро платени работни места со плати над просечните. Ако невработеноста во време на ДПМНЕ во 2016 година била речиси 24 проценти, денес е на ниво под 14 проценти. Дополнително, за само една година имаме зголемена вработеност од 9,5 проценти во државата. Македонската економија е стабилна, расте и во време на глобални кризи. Меѓународниот монетарен фонд ги подобри проекциите за раст на македонската економија, а Светска банка потврди дека владините мерки доведоа до едноцифрена инфлација која и понатаму ќе се намалува. Потенцијалот на македонската економија за раст ќе се зголемува како што земјата се приближува кон Европската Унија преку реформскиот пат за структурни реформи и јакнење на економијата. Ви благодарам.